Маријан Донев е еден од овие луѓе кои ја поминале обуката на СЕМОС во рамките на Твининг проектот на Европската Унија. Обуките во СЕМОС беа предводени од сертифициран Microsoft тренер по програмата зададена од Microsoft. Таа ми овозможи да навлезам подлабоко во веб технологиите и да се запознаам со многу работи кои подоцна сите тие работи ги усовршив и искористив на работа низ конкретни задачи и проекти. Кога завршиш со обуките, влегуваш во Центарот за кариера на СЕМОС и каде што СЕМОС има свои регрутери и те препорачуваат на различни фирми. Тој е дел од работата, тие се исто така нивни партнерски фирми. Не се добиваат само светски признати сертификати, туку и искуство кое отвора многу врати за вработување. Све почна од игрите, све почна од интернет кафето, кај што се мирцаше на времето, се разговараше на МСН. Потоа случајно дознав дека можам да се справам со тие проблеми, тие предизвици. И така продолжив да учам, да напредувам. Тоа едноставно ме мотивира. Сите тие предизвици и проблеми што ги решавав ми даваа поголема мотивација за да продолжам да учам и да напредувам. И така се запишав в факултет за информатика. Во исто време и работев фриленс како техничар, па почнав да учам и веб технологии. Тоа ми беше како еден вид одскочна даска да најдам работа во IT компанија и да изградам кариера како програмер, поточно да се насочам како .NET девелопер. Работата е креативна, а и фирмите имаат бенефит. Во моментов креираме веб апликации за потребите на странски клиенти кои имаат нивни илјадници клиенти со онлайн продавници, технички кажано веб CRM. Секој клиент си има свој пристап до системот во кој има различни функционалности кои се потребни за водење на статистика на продажба, планирање на работните обврски, преглед на контакти и купувачи и така натаму. Со ова им овозможуваме лесен пристап и интеракција со муштериите, водење сметка за секој продаден производ, планирање на секојдневните обврски, маркетинг менаџмент, едноставно сѐ што им е потребно за полесно водење на бизнисот со онлайн продавниците. Тоа што има дефицит на кадар, можда не е добро. За мене е добро. Ја можам да бирам.